Локалната храна е важна, особено за развојот на руралниот туризам, но и за неа потребно е да се запазуваат одредени правила и принципи со цел да бидат запазени законските рамки што се однесуваат на безбедност и квалитет во производството на храна. Токму затоа и се организираше меѓународната работилница на оваа тема во подпелистерското село Трново во хотел-ресторан Шумски фенери. Целта е на едно место да се соберат земјоделци, потрошувачи, невладини организации, мали производители на храна, ветеринари, национални владини институции за храна, како и одговорни лица од Европската комисија, за да се анализираат потенцијалните закани и можностите за локалните одржливи системи за храна во регионот кои се подготвуваат за пристапување во Европската унија. Како што кажуваат организаторите, невладината Slow Food Битола, размената на добри практики и одржување на панели на добри административни законски пракси на земјите членки на Европската унија може многу да помогне во производството на храна од помал обем. Постои растечки интерес на земјоделците и потрошувачите на локална храна. Европската унија е посветена кон промовирање на локалните системи за производство на храна. Растечките инвестициски трошоци бараат како предуслов да се исполнат хигиенските стандарди за обработка на храна во фарма, со што се врши сѐ повеќе притисок до фармерите да пристапат на производство на локалната храна. Досегашното искуство во Европската унија покажува дека во ваквите случаи многу производители на традиционална храна се принудени да излезат од овој бизнис. И во нашата земја постојат строги законски правила кои производителите мора да ги применуваат. Токму затоа ваквите работилници се организираат за да се иницира конструктивен дијалог меѓу сите чинители со цел да се постигне некоја флексибилност и да може локалната храна да се произведува на традиционален начин. Работилницата ја организира Slow Food Битола и Форум Синерџи во соработка со Тера Мадре Балкан.